ВФП Груп е компанија со повеќе од 33 годишно искуство во посредување и продажба на осигурителни и финансиски продукти, присутна во дури 15 земји во Европа. Во Македонија постои од 2005 година преку осигурително брокерско друштво ВФП АД Скопје. Компанијата е лидер на пазарот за осигурително брокерски услуги во Република Македонија со над 90 брокери, а во 2017 година има најзначајно учество во вкупно направените полиси за животно осигурување поврзани со удели во фондови во Република Македонија. ВФП Фонд Менеджмент АД Скопје функционира од 2014. Професионални портфолио менеджери со големо искуство и стручен кадар со квалитетно образование управуваат со средствата на фондовите. Со инвестицискиот одбор на друштвото председава генералниот менеджер на ВФП Груп Австрија, која има повеќе од 33 години искуство на пазарот на капитал. Во фондовите под управување на ВФП Фонд Менеджмент АД Скопје има над 2400 клиенти и инвеститори, од кои 10 се финансиски институции. Компанијата е број 1 управувач на средства од животни осигурувања поврзани со удели во фондови во Македонија. И во моментов има над 24 милиони евра под управување. Својата доверба во компанијата ја имаат укажано огромни европски и регионални брендови за животно осигурување, како што се Винер, Уника и Кроација. Преку пласирање на заеднички производ и насочување на инвестициите на своите клиенти во фондовите под управување на ВФП Фонд Менеджмент АД Скопје. Компанијата управува и со портфолиото на најголемиот акцијски фонд во Македонија со вредност од над 11 милиони евра. Но тоа не е се. Има нешто и за најмладите инвеститори. ВФП Фонд Менеджмент е првото друштво во Македонија што има отворено јуниор инвестициски клуб, каде можете да инвестирате во име на вашите најмили, како би им обезбедиле сигурна иднина и многу поголеми можности во нивниот раст и развој.